За животот да се врати во нормала и повторно да живееме на начинот од предходно, единствен излез е вакцинацијата која веќе е во тек. Министерот за здравство Венко Филипче со видео посочува дека сме на излез од третиот ковид бран и колку повеќе лица се вакцинираат, толку побрзо ќе се стави крај на пандемијата. Имунизацијата против ковид е во тек, а количините на вакцини постојано се надополнуваат. До сега ги заштитивме здравствените работници, вработените во ризичните категории и голем дел од воздравствените сограѓани. А во моментов се одвива масовна вакцинација на населението. Само со масовна вакцинација на што поголем број граѓани, ние ќе спасиме човечки животи и час поскоро ќе ставиме крај на оваа криза. Вакцинацијата е единствен начин да го вратиме животот онаков како што го знаевме пред пандемијата. Да ги вратиме сите убави нешта кои запреа, дружбите, концертите, забавите. Колку побрзо и повеќе граѓани се вакцинираат, толку побрзо, повторно ќе ги прославуваме поводите за радост, родендените на саканите, свадбите на близките, големите животни достигнувања. Вакцинацијата ни ја враќа слободата да ги прегрнеме нашите близки, родители, баби, дедовци и пријатели. Срдечно се поздравиме и да се ракуваме како некојаш со силен стисок на дланките. Вакцинацијата е единствен начин, конечно, да се вратиме во нормала. Филипче исто така препорача пријавување на веб страната вакцинација.мк за сите оние кои досега не го сториле тоа, но и помош за лицата кои не можат самостојно да се пријават на оваа страна за да примаат вакцинација.